Нашите другарчиња од прво до трето одделение се потрудија да не ги разубават овие предновогодишни денови со следниве точки. Учениците од трето два одделение ќе ни се представат со драмскиот текст "Животните бараат зимска облека". По нив учениците од трето еден одделение ќе ни се представат со песната "Зима", а потоа следат стихотворбата "Снегулка" со учениците од трето два одделение, па стихотворбата "Зима" и "Капче главче чува" и кратка драматизација со наслов "Куќичка во шумата" со учениците од прво одделение. Кој што барате? Ние сме птици Душана, студи сакаме да убиме. Земете од мојава трупа и облечете се за да не ви студи. Благодариме, бабичка, благодарим. Кој што барате? Ние сме двајца, волк и лисица, сакаме нови топли кожуви, без нивни смрзнане. И за вас имам топла облека, сега нема да замрзнете. Многу ви благодариме, драга бабо Зимо. Кој што барате? Ние сме двајца. Ние сме двајца, зајко Долгоушко и сестра Верверичка. Многу ни студи, немаме топла облека. Каква облека сакате? Посветлана, во неа на белиот снег ловецот тешко ќе не види. Онде облечете се и трчете. Благодариме, љубезна бабичке, благодариме, добра наша бабо Зимо. Кој си, што бараш? Јас сум стариот Медо, сакам топал кожу, многу ми студи, ќе замрзнам во пештерата додека спијам. Тука имаш медо топла облека, земи ја и завиткај ги твоите стари коски. Благодарам, бабо Зимо. Сега знам дека на животните нема да им студи. Можам мирно да седам крајот до провед. Зима, зима, дојде ветер вее, студо зимски стега, се по снежен килим трае, вчера на јубега. Баба меца, топла дупка, сладок сонци спие, негде гора покрај дрво, волкот гладен вие. Баба меца, топла дупка, сладок сонци спие, негде гора покрај дрво, волкот гладен вие. Снегулка со снегулка се ронеше, снегулка со снегулка се ронеше. Една, две, за двата мига избелија се. Избелија долови, дворови, избелија планини и рамнини. Во градовите, улиците, зградите, оѓаците, по куќите, по кривите и на дедовите. Облечено бело, зима на врата ни топа, а ние бараме нашата топла облека мека. На устето шапче, на главчето капче, на ръчињата ръчиња, ръчињата ръчиња. Капче, глава, чума, стави синко капче, мајка ми ме моли, студено е вече, главче да те боли. Капче, глава, чума, сите ме лантака, а тој што носи капа, ќе си нема мака. Троп, кој живее ова куќичка? Никој, тога јас ќе се живеам.
Доктор, Кажи бе, баба кучичка. Јас глупчето, кој си ти? Јас, Петлето. Дали можам да живеам, баба кучичка? Да, повели, влези. Доктор, кој живее баба кучичка? Јас глупчето и Петлето, кој си ти? Като глупче, Петле. Јас сум жаба. Ние сите живееме во оваа кучичка. Кој живее баба кучичка? Ние, глупчето, Петлето и жабата, кој си ти? Ситата, дали можам баба кучичка да живеам? Оние очарисите, бегај, нашата кучичка. Дететка на јаболко, на ранчо му даде, тој го седе радосно и почна да јаде. Откако го изете, служи рака, сада биде поголем, уште едно сака. Сада биде поголем, уште едно сака. Могли со витамини, врапци и кокошките знаеш за нас лошите. Сите сме листопадни и равни плодови даваме. И за сити, и за гладни, ми е вкусни сладки фини, полни со витамини. Баба ми велеше, вистина е право. Јаде внуче, залечуш, за да биде здраво. Зелка во копацинка, јаде секој ден, за да биде душичке здраво како ден. Слушај, сине, слушај Тошо, да си малка, знае лошо, треба синко да се миеш и со сапу да се триеш. Водата е ладна, мајко, од неа ме фаќа студ, а сапунот не ми треба, како пиперка е луд. Тој што мисли така Тошо, знај дека е дете лошо. Зошто Тошо ти ме мразиш? Зошто по цел ден покалгазиш? Зошто малкан во кревет спиеш? Кажи Тошо, право ли е? Не слогадавме ние. Јас од тебе потреба немам. Зошто си ми да те земам? Ти со мене не се миеш, ама мора да ме пиеш. И мене страшно ме мразиш, не се покала преалгазиш, едам на тебе ќе барам, јас со тебе да се карам. Ти си сапо чудно чудо, како пиперка луд. Кој те зема, тој е луд. На сапунот јас сум тетка, ме викаат сите четка, тврдоглавоста твоја, знај нема Тошо никде крај. Чешелу, Идам Тошо, идам, да, јас сакам да те видам. ти чешелу не ми требаш, ти си ѓавол црт. Кај минеш, коса скубиш, бускаш како трн. Ти си Тошо многу алкан, треба глава да си миеш. Вако гнасе не е здраво, во креветот да си спиеш. Земај четка, чисти заби, како бисер да се бели. Слушај, доктор, што ти вели. Послушај го, синко
дошол, тој заедно кај нас дошол. Благодарам доктор од срце и од душа. Убаво е да се миеш, да си чист и здрав. Да играме со кореографијата на песната Никола Никола со учениците од трето еден одделение, а потоа ќе слушнеме и неколку англиски песнички со учениците од трето 2, второ 2 и прво одделение. Само немам стихови, мама вели не брзај, се уште си малечка, чекај нека помина. Уште 9 години, Никола, Никола, нешто чудно ми се случува, што е тоа знае мајка ми, мама ме подучува. Никола, Никола, тоа значи дека растеме, дека прво ќе пораснеме. Никола, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, само уште 9 години, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, само уште 9 години. Колега на гора е, која знае се басе, стенечек ми кажува, шефа ми покажува, в очишта ме погледне, чудно сум заштамена, без него сум спунета, без него самена. Никола, Никола, нешто чудно ми се случува, што е тоа знае мајка ми, мама ме подучува. Никола, Никола, тоа значи дека растеме, дека
Јагнецето. Ме.
Знаеш ли ти дека во некој домови се уште им требаат елки? Ние досега од шумата украдивме и продадовме многу елки. Доцна е, немаме време да одеме во шумата. Ајде да ги земем секирите и да појдеме во паркот. Таму расте многу убави кадифески елки. Деца, ние мораме да ги спасиме кадифеските елки во паркот. Јас имам идеја. Да се облечам во облеката за елки, ќе направиме за придежбата. Леле, колку убава елка, висока, зелена, мека, како кадифе, како да е направена од свила. Ајде прво неа да ја пресачиме, ќе ја продадем за многу пари, секој ќе сака ваква елка. Каква е ова елка? Каква е ова елка? Гледа ми ја виде хекирата ова елка, како тежно. Леле, да тагаме. Сега ќе видите, сега. Еве вака, како се крадат и сечат на убавите елки. Помош, ова елка полуде. Леле, како мала. Да бегаме од оваја, да естествено од оваја за секогаш. Овде растат елки тефачки. Сака ми требаше елките од паркот и од шумата, не треба да се сечат. Новогодишните елки се други елки. Колку убава елка е, таа тргнала по улица како некада. Елка, дојди кај мене дома да ми бидеш новогодишна елка. Знаеш, мајка ми немаше време да ми купи елка. Претенците веќе се затворени. Не плачи, деден, сашчето не сам во градината. Таму има веќе украсна елка и многу деца. Сите чигдата и пеят елка новогодишна елка. Високо, елката ни стои, и јака са тиграчки, стои ја вои. Елко, порасни пети, за да можете добра, да роби дарери. Елко, порасни пети, за да можете добра, да роби дарери. Многу момори, многу лампиори. Елко, порасни пети, за да можете добра, да роби дарери. Драга елко, многу ти благодарам. Дете си најсреќното дете на светот. Те сум вида толку убава кадифеска елка која зборува, ме игра. Јас мора да си одам, сигурно мајка ми е загрижена и ме бара. На сите ви ја честитам новата година, ви посакувам многу здравје, весели игри се. Еве, другачина, видовте како ги истера фарамиите и како га развесели станото дете, а сега подгответе за придежбата на дочекот на дедом нас и подароци за нас. Дура, следуки, сегде погрибе. Елко,
Високо слезе, во секое хатче ко невеста влезе. На портите трупна, на вратите чупна, со балонот смеја во собата пукна. Со љубов не зближи, на уро не сплете, дарубав му даде на секое дете. Крај масите седна, од тортите касна, до наутро беше песнопојка гласна. Одалеку дојде, од високо слезе, со нов елан животот го везе. Ти си елко, украсняја, време ти не си стаја. Од варде лишки летен, а дукрат безбруч метен. Ти си елко, укетар, нојстеќи мој ден, од кратки пателет, од светто ти ница лезе. Ти си елко кота зелен, од планина вкладуцина. Од нас ти печка сливан, водарските шелби влина. Новогодишни подароци, елко види голема како џин, цела година без пензони се случува. Често илко порази додавање за подароци. Нова година! Нова година, весела весела. Носи со среќа, радост, здравје, среќа. Нова новина, весела веселина, да не бидат ретки, четворки и петки. Со нивните родители на претходно држаната работилница. Ja,
Ajde da učimo na doline, proći na prostorine, ajde da učimo